nekaj bistinsko, mesto za razgovor, so moja ta delešna gostinka, odnosno gostinka ta na emisija ta Iskonski dumi, gospodjata Vetka Povizova Dinovska, osnovač i istovremeno umjetnički rakovoditel i dirigent na ženski otvor Sveta Zlata Mijenjanska. Со господја Повизова ќе разговараме за три повода, поводи. Првиот повод, за жал, е за поплавите, односно за поплавата која што е погоди нашиот главен град, за нашите сограѓани. А другите два повода се за убавеништа. Неодамна хоро Света Злата Мејденска се врати со три златни медали и со титулата Светски шампион. А третиот повод е што годинава хорот и господја Полизова слават три јубилеја. Но да почнеме со ред. Добар ден, господја Полизова. Еве, значи разговорот ќе го започнеме за жал со тоа што природната катастрофа што е го погоди нашиот главен град. Вие меѓу првите се одзовте со да помогнете, сакавте да помогнете нели за нашите сограѓани, па организиравте хуманитарен концерт кој што се одржа на 11 август пред платото на домот, спомен домот Мајка Тереза. Навистина од ваша страна голем и хуман гест. Повелете. Како што и самите рековте дека не секогаш зборувам со радост за вакви манифестации, кои што, за жал, Света Злата Мејденска ги има повеќе. Ова година, наместо да бидеме, да го прославуваме нашиот најголем успех, што воопшто Македонија го има во историјата на хорската култура, а тоа е шампионската титула, светски шампиони во категоријата на женски камерни хорови, нас не затече и ова ситуација, немилиот настан, поплавите и така едноставно збунети од ситуацијата, девојките се досетија дека ние едноставно ќе направиме нешто кое што најмалку што можеме да се одолжиме на тие невинни луѓе кои што го изгубија својот живот и оние кои што останаја без своите домови и она што се тоа го граделе и го создавале во целиот живот. Значи, за 5 минути тоа се тоа нестана пред нивните очи. Едноставно, ние тој го правиме секогаш. Поводите се различни. Ние правиме концерти, не се тоа хуманитарни, меѓутоа тоа е на задоволство на скопската публика и пошироката јавност. Ги правиме секогаш концертите ние без наплата на значи е тоа се во интерес и на задоволство на граѓаните. Овој пат направивме хуманитарен и тоа самостално. Тоа го направивме хуманитарен концерт, средствата или да не кажам скромната донација која што беше собрана ја веќе насочивме кон семејството, односно преживјаните двајца членови од семејството од Крива Паланка, во која што несреќа, значи погинаја мајката и шестгодишното синче, а поголемото и таткото преживеја. Така, како беше одзивот вечерта од страна нашите сограѓани, дали беа солидарни? Да, со оглед на тоа дека тоа се случува во период кога поголемиот дел се на годишни одмори и сето тоа, мислам, допринесува. Меѓутоа, може би и она која што ние го правивме, тој хуманитарен концерт пред платото, на платото, зари на спомен куќата Мајка Тереза. Меѓутоа, тоа е некако езад подзаскриено, така да оние обичните посетители, случајните поминувачи едноставно дури го слушаја звукот, ама не знае од каде доведе. Така да почетокот беше, може би, така помалку посетен, меѓутоа
до крајот веќе задоволувачки со оглед на тоа дека ние немавме озвучување, немавме, мислам, тоа беше едноставно една, така и го нарековме, молитва за починатите и за унесреќените. Така ви претходно спомнавте дека и... Само тоа да кажам дека, мислам, во зависност од колку беа публика, донацијата беше стварно задоволувачки. Во оваа прилика е благодарам не само на донаторите и на присутните што беа на концертот, туку и на помошта која што ми ја дадоја вработените од спомен куќата на мајка Тереза. Тие сестрино се зазедоја, значи ми дозволија едноставно и дури ми помогнаја и во уредувањето на самото, мислам, она место каде што требаше ние да го одржиме тој наслов. Пред се сакам да им се заблагодарам еве уште еднаш и на моите девојки, кои што едноставно, мислам, ова беше исклучиво нивна иницијатива за концертот и нивна организација. Мислам, јас прв пат од во мојата еве диригентска кариера, да не кажам 40 години, се почувствував како диригент кој што појде нормално само за оно што беше повикана, тоа што беше јас повикана за да ја направам, да направам неколку проби и да го да диригирам на самиот настан. Еве, претходно спомнавте дека и во минатото хорот бил хуман, да, се учествувал нели на хуманитарни настани, но исто така и набор го бе чека уште еден хуманитарен концерт. Да. Овој концерт хуманитарен не беше замислен како хуманитарен. Морам да кажам дека и да го поздравам. Тоа е наш еден иселеник македонец кој што се декларира како југословен и морам така како така да затоа што му е драго кога кажува дека е тоа онака како што и се чувствува. Тоа е Јовица Андонов и фамилијата кои што се имаат високо котираат во општествениот и она бизнис секторот во Шведска, иако како македонци и селеници, значи тие едноставно со својот труд се покажаја и е докажан хуман човек, не само во ова прилика, имаме тоа задоволство и да го запознаеме 2009 година во по повод нашето учество на еден фестивал во Стокхолм, кој што беше иницииран и подпомогнат од амбасадата, шведската амбасада во Скопје и нормално Министерството за култура на Македонија. Во случајов на недостиг, може би, од организација и од она и финанси, Јовица тогаш се едноставно ја прифати нашето учество на тој фестивал и подпомогна. Ние едноставно се осетивме многу учествени на некој начин со тоа што еден наш иселеник покажа сенс за и на општо задоволство да помогне во сето тоа. И беше прекрасна таа турнеја, да не кажам, во Стокхолм со сите тие нивни досетки за да не прошетат, да не угостат. Еве овој пат по повод трите злата што ги освоивме во Сочи, Руската Федерација на светските големи хорски игри или познато уште како Хорска Олимпијада, каде што понесовме и титулата светски шампиони во женска категорија, е тоа фактички и нашата категорија, женски камерни хорови. Едноставно, восхитено тоа, се јави да честита и кажа, јас морам, чувствувам за потреба да и овој пат пред шведската публика
го потврдите оно што вие го оставивте како впечаток во 2009 година, вие ќе видите сега мои гости, ќе ви организирам јас на свој, сам, свој трошок, нормално тука ќе фамилијата преку и неговата фирма. Гостување со неколку концерти. Мислам, едноставно, ми беше премногу драго, многу убаво се почувствувам дека некој се досетил за нашата награда, за нашите заслуги, да не награди. Оти ова го примаме ние и така го доживуваме како награда, едноставно, за оно што сме го постигнали од Македонец. И сега, кога веќе се разработи тој проект, дека ние од 28-ми ќе гостуваме во до 28 септември до 2 октомври, се вклучува сега и нашата амбасада во Стокхолм со еден додатен хуманитарен концерт, мислам кој што апсолутно ја поздравувам таа иницијатива и со задоволство ние ја прифативме. Значи тоа ќе се одржи. Се ми се чини дека ќе биде тоа на 29 или 30 септември во една од катедралните цркви во Стокхолм. Со, нормално со концертот ќе биде донаторски, со влезници и на кој што ќе учествуваат публика од шведската публика и пошириката јавност. Тука се покануваат и нашите иселеници кои што живеат таму, нека повел, нека се информираат преку нашата амбасада и нека го посетат тој концерт, затоа што тоа стварно многу ќе значи со оглед на тоа дека ние може би нема да го постигнеме оно што Симон Трпчевски постигнал на овој пред некој ден на концерт исто во Стокхолм, кој што едноставно бар така беше бомбасто најавено и дека е расплакал и публиката, шведската публика, најавувајќи дека ова е во за донација за поплавените во Македонија. Јас се надевам дека ќе ни биде успешна таа мисија и во однос на донаторската хуманитарната хуманитарниот концерт, меѓутоа и во однос на оние два додатни концерти, уствари првенствено што беа концертите закажани, исто ќе бидат тие за наши, меѓутоа повеќе ќе бидат за шведската публика. Така, верувам дека сигурно ќе биде успешен тој хуманитарен концерт и општо, затоа што сепак вие за себе сте оставили и доста хумани гестови сте одржале, хумани концерти, настапи за, за хумани дела. Еве, како велат сега, вистинскиот пријател се познава кога пријателот е во неволја, вие меѓу првите се покажавте во вашата солидарност и хуманост, па и сето тоа нормално го остави во сенка вашиот голем успех, трите златни медали, да, и титулата светски шампион. Па, како велат, да не се повтори ова што нели го доживеа нашите содраѓани од градот Скопје, и да проговориме за убавото нешто што се случи во Сочи. Каква беше вистинската приказна? Убавото воопшто, што еден уметник може би да го доживе, тоа е, мислам, едно чувство кое што не знаеш дали си на земја или на небо, мислам. Тоа е една постигната возвишена цел. Тоа е реализација на она што воопшто си го зацртал во животот и го достигнуваш. Тоа е, треба да се доживе сепак, затоа викам, кога ме прашуваат, почесно ме прашуваат сега како. Јас кажувам, не можам тоа со зборови да ви го раскажам, затоа што ние, ова е подолг пат на додека стигнеме до оваа титула, значи уште 2004 година, исто во Шведска, на квалификационен фестивал кој што го организира Интеркултур, кој што е и главниот организатор на светските заедно со Музика Мунди, носители се на оваа светска манифестација.
Тогаш, значи, во Шведска 2004-та не успеавме да се квалификуваме со оглед на тоа дека на овие светски игри учествуваат во шампионатот, зборуваме сега за, на некој начин како во големо финале. Само оние кои што ќе понесат златни медали од некои меѓународни и квалификациони тогаш, фестивали. Тогаш го добивме среброто и значи чекавме ние да 2011 година во Грац, Австрија, на исто така на тие квалификациони, да освоиме две злата и едно сребро и со тоа се квалификувавме во големото финале на светските хорски игри, што се одржаја во Рига 2014. И од тому се вративте со награда? И од тому се вративме со награда, со две злата и едно сребро. Е тие две злата ни направија да сега учествуваме во супер, да не кажам, финалето, пак е тоа шампионатот на големите светски игри, меѓутоа таму исклучило се само со злата и тоа што претходно ги освоиле. Значи, квалификација до она ниво што е прогласување на шведска титула, нели, шампиони на за тие напревари, како што во спортот, нели, на Олимпијадата, ако ова година освојат, може би другата година нема да освојат. Значи, ова е шампиони на Сочи 2016 година. Ние едноставно знаевме, се припремавме за овие настапи, меѓутоа искрено, со оглед на тоа дека познавајќи, знаејќи кои се хорови учествуваат на ваквиот тип на превари, со кои се имавме веќе предходно, се надпреварувавме. Јас искрено не го очекував ова. Стравував дека ќе дојдеме до некоја злато, меѓутоа не дека е доволно за да бидеме и прогласени за шампиони. Трите златни медали се во кој категорија ги добивте? Сега, тоа сакам да го појаснам дека овие надпревари има 28 категории. Еден хор учесник може да се надпреварува најмногу во три категории. Значи, секогаш јас кога одам на вакви такмичења, секогаш го давам максимумот, се пријавувам во три категории. Значи, тоа е дополнителна работа и на некој начин, ако се има во предвид дека една категорија се состои од 4 композиции, од различни периоди со различни содржини, тоа на некој начин е образувачки, значи треба јас за тоа патување, за тој настав треба јас да припремам 12 вкупно композиции, кои што е, да не кажам, едно целовечерен концерт. И тоа композиции кои што морат да имаат уметничка вредност, кои што морам да го спазам периодот, морам да ги спазам сите критериуми пропишани во за тие надпревари. Тоа е една огромна обврска и мислам мора да се вложи максимум труд натре, а уште повеќе што јас сепак водам волонтерски хор. Значи, самите членови на хорот не се ни платени, ни хонорирани, едноставно тие тоа го прават од своја љубов, да не кажам, почнувајќи од мене, затоа што сум од редките диригенти кои што се тоа го правам волонтерски, без абсолютно до сега бар динар. Денар од во име на хонорар или нешто друго. Друго што сакам да кажам во однос на патувањето. Значи, Сочи 2016-та исто така ја имавме по три категории. Женски камерни хорови,
со световна музика, црковна, меѓутоа во црковната настапуваат сите форми на хорови, значи тука не е само на женските хорови, него е детски, еднородни, машки, женски, мешани и од сите возрасти. Истото го имаме и во црковната музика. Значи црковната музика акапела и фолклорот исто. Меѓутоа во фолклорот имавме имавме и акапела, меѓутоа имавме со едноставно само со ударни инструменти, затоа што другото не можевме, мислам, финансиски да покриеме, да земаме инструменталисти, што ни беше необходно да земеме, например, кавал или гајда или друг инструмент, мислам, национален инструмент, народен инструмент. Затоа ние сме презадоволни. Имајте во предвид дека учествувавме, значи, во три категории. Имајте во предвид дека спремивме 12 композиции. Имајте го предвид дека сето тоа го жирира или го оценува жири, интернационално жири, тоа се светски познати музичари од сите области. Значи, тука имаме и музиколози, диригенти, композитори, музичари и така натаму. И од тоа се од целиот свет. Значи, секој еден хор, секој една категорија беше проследена од вкупно 7 жири комисија, кои што на другиот, во другата категорија довајдат нови 7. Значи, нема повторување на тоа. Не се истите. Не се истите. И можете да замислите колкав е бројот и на жири комисијата, така да не постои можности за било што, мислам, за доделување на некои награди и така натаму, со оглед на тоа дека и ние како Македонија, мислам, ретко и дури некои, отворено да кажам, дека дури некои и не слушнале многу за Македонија, так. А избегуваме ние и својуваме злато. Со оглед на тоа, дека овие надпревари се бот систем, значи во групата на добитници на златни медали можат да бидат и повеќе. Има од до. Таму се и со децимали, значи се под системот и со децимали. Например, на еден надпревар каде што да не кажам ми го зедоја од рака Гран Прито, тоа беше во Шпанија, Барселона, за 0,5 бодови. Так. Така да, тоа е она која што, мислам, е дискутабилно понекогаш, ама чекај, вие само злато и други зедоја. Да, ние зедовме и други зедоја, меѓутоа некои дори не се квалификуваа да дојдат на надпреварот од предходното. Така да, тоа е оно кое што ме радува многу, а и плюс тоа, кога направам споредба од првиот квалификационите Рига 2014, ова година и во бодовите одиме напред. Со оглед на тоа дека Рига имавме сребро, тоа беше во црковната категорија, во ствари категорија за црковна музика, сега ова година го имаме злато. Се подобри, подобри. Да, и во односи на бодовите сме, веќе одиме напред. А она што титулата шампиони е највисокиот број на бодови од категоријата во која што се направи. Тоа сакам да ве прашам. Значи, сепак, нели, јас сум лайк за овие, нели, титули, како да кажеме. Светски шампион кој ќе се спомене повеќе асоцира од областта на спортот и малку би дојде чудно. Па малку ајде да ни ја појасните оваа титула светски шампион во музиката еве, нели. Како се добива? Значи, дали е тоа последица на тие 3 златни медали што ги добивате? Или сепак има и некако поширок и некој по во секоја категорија
се еден се прогласува за шампион. Така. Значи, ние сме боженски камерни хорови. А во ова категорија се пријавуваат, во секоја категорија, поготово зборуваме сега за она во шампионатот кој се пријавува. Се пријавуваат сите со златни медали од предходната. Од предходните надпревари. А во таа категорија, значи независно колку се пријавени, што се пријавени, зависи од бодовите што ќе ги добиете. Вие можете да бидете и 50, можете да бидете и 100, а да нема злато освоено. Или пак можете да добиете да бидете и 15, а да бидете прогласени шампион. Значи, оној кој што ги добива највисокиот број на бодови, тој за таа категорија прогласен за шампион на тие надпревари. Ние тоа го направивме во женски камерни хор. Така. Еве, спомнавме нели овие награди, трите златни медали, претходно во Рига, две златни и една сребрена, но тие награди не ви се единствени. Ја знаете ли бројката на награди до сега добиени? Па така, ако земам оно што сум го сработила со женскиот камерен хор со Злата Мегнинска, од самото основање, тоа беше, значи, од пред 20 години, до сега имаме учествувано на 29, мислам дека, фестивали. Меѓутоа, ако што не сите фестивали се и надпреварувачки, некои се и со ревијален карактер, но сепак се има, се доделуваат некои специјални награди. Значи, од сите овие фестивали, ние сме секогаш се враќаме со награди. Не, една повеќе. Повеќе. Обично во тие надпреварувачки, јас секогаш пак ќе потенцирам дека се јавувам по три категории, за да едноставно мислам биде и по-мотивирачки за самите учесници, а и просто да ги оправдам на некој начин и оние средства што Министерството ги доделува на крајот од Криштата. Тоа ми е обрска. Чувствувам морална обрска дека јас оно што го добивам како грант или како помош од државата, јас треба тоа да го оправдам. Затоа и секој што го правам. И затоа ние веќе за краток период, за не е краток период, 20 години, меѓутоа ние се имаме здобиено, еве сега, да ги бројчано да ги представам тие награди. Значи имаме 5 олимписки злата и титула шампиони, светски шампиони во женска категорија, 3 гран-при, 14 се злата, 11 сребра, 3 бронза и 8 специјални оние награди. Честитки. Благодарам. Навистина. Тоа е една позавидна, може би нескромно ќе биде од моја, меѓутоа, тоа е една бројка која што е за краток период во однос на други хорови, спомнувам, што имаат далеко поголема и традиција и од нивното формирање. Меѓутоа, јас сум задоволна затоа што едноставно да ова посветеност, за пак ќе кажам, на девојките, јас не можам тоа да го направам, доколку и од другата страна, значи, оние кои што стојат пред мене, тоа не го осознаат, не го доживеат и не го осакуваат. Апсолутно, кај не се раѓа една голема, огромна љубов за едноставно да бидеме успешни. Така, сигурно, и да бидеме најуспешни. И мотив. Убаво е честото. Во секој случај, мислам, ми е убаво. Јас му посакувам на секој еден кој што стварно сака да направи нешто, да се реализира во животот. Тоа нека работи, нека се посвети повеќе на работењето со, меѓутоа, со љубов. Спомнавте 29 фестивали, до сега имате нели учествувано, бројни настапи на секаде во светот. Има ли некој настан кој што ете така ви е врежан во сеќавање, на кој секогаш се сеќавате?
Тешко е да се одвои нешто кое што, мислам, секој фестивал, секој настан има своје некое значење, своји перипети, задоволства, потешкоти, успеси и така, мислам, не би можела, затоа што секоја една награда ми е многу драга, затоа што знам како сме ја освоиле, како сме дошле до тие резултати, мислам, и, а во сите овие настани и фестивали учествувале различен број кои што, ако учествувале, например, во текот на неколку потоа изостанале, па дошле нови, значи, затоа што кај мене бројот секој се менува, обично во составот, во нови членови, отколку во бројот, меѓутоа и варира бројот од 20, 20, до 25, 27 едно време го имав. Меѓутоа сега, со оглед на тоа дека малку потешко оди со финансиите и со едноставно, мислам, фестивалите, секој фестивал бара комплетно, мислам, да се финансира настапот, па да не кажем почувајќи од котизациите, кој што и тие не се мала, не се малку, мислам. Независно дали ќе учествувате или не, тие морате да партиципирате, за да, да. Самата пријава, значи, се почнува со пари. Так. Еве, спомнав не би во најавата, дека... Во секој случај, кога веќе ме прашувате за нешто, последното сега ќе го извојам, онако прогласувањето кој беше, затоа што категоријата, самата категорија беше напред ставена, значи 11-та категорија, се почна од 1, 2, 3, доведе до 11. И сега првен ги прогласуваат оние кои што се квалификуваја за наредната олимпијада. И сега доведе до нас прогласување на шампионатот, нели, нашата категорија. И сега по онај дел каде што седат обично прилегом прогласувањето на наградите, диригентите, има и по двајца представници од хорот, да. И сега девојките се седнат од едната страна и од другата, од другата. Кој што и морам да ги, да кажам дека и Нина е заслугата, затоа што беа покрај членови на хора, што мислят, тие се и солискиње во хорот. Прекрасно испејан сам своите дионици, они солистички, како солисти, прекрасни беа. Седнати се до мене, се држиме за рака и почнуваат од бронза, мислам дека и не беше доделена, почнуваат од сребро, едно, две сребра и доваѓа бодот, бодовите веќе за злато и почнуваат да прогласуваат со златни. Не, нема, не, нема, не, нема. И најдеш она, мислам, адреналинот расте, нели, тогаш возбудата уште повеќе и наеднаш се отвара она музиката, првен фанфарската музика, која што го најува шампионот. И наеднаш за шампион на во женска категорија и точно не именува женски, нема на англиски, него женски камерен хор и врисок. Не требаше ни да се каже, ни повеќе, ни да се знаеше, мислам, тоа беше едноставно, мислам, една прејака емоција, прејако чувство на восхитеност, на она, знаеш, дека нешто си направил стварно нешто врвно и то на светско ниво. Истрчавме сите на сцена. До душа, девојките беа од хорот, беа на другата страна и тие не знае дека треба да не очекуваја дека ќе бидеме прогласани не истрчае во моментот. Не се одеваше, сигурно. Да, уште и кога од организаторот вика, ајде, ајде, чувајте се, знаеш, одете во на сцената, истрчајте.
И кое е тоа чувство кога ме прашувате за прв пат да се подигне македонското знаме, да се интонира македонската химна, а вие да не знаете што се случува околу вас. Ви потекаа на солзи радосници. Па, и сега. И сега, така. И сега. Така да тоа е. Тоа е стварно најбавото чувство, што воопшто, викам после раѓањето на мојот син, најголемата радост ја доживеа сега на Сочи. Тоа е прекрасно чувство. Прекрасно. Да, сигурно. Не се гордеете само вие, туку и цела Македонија се гордее со вашиот успех. Па се надевам. Како. Затоа што ние Македонија представувавме. Така. Во тие моменти нели се очекува некогаш се нели постои она миг на надеж нели така. Секој посакува, така. Секој посакува. Што значи она посакување и очекување не е исто. Верувајте дека ние не го очекувавме, имавме стварно на вистина јака конкуренција. И никош не знаете, затоа пак ќе кажам, зависно од афинитетите на жири комисијата. На некого му се допаѓа, меѓутоа на некого не му се допаѓа тоа, или помалку му се допаѓа. Значи, вие сте ставени на судот на жири комисијата, на светската жири комисија. Ние бевме задоволни од самите настапи. Затоа и очекувавме злато. Меѓутоа, ова го посакувавме. Со тоа, со тоа намера ние тргнавме од тука. Меѓутоа, сепак е тоа една, мислам, преголема возбуда. Кој се ве нарекуваат и ве прогласуваат. Како велат, не може да се опише со зборови, да. Сигурно, тоа чувство. Сега, уште нешто кое што е битно, и сакам тоа да го забележиме, кога седнахме и почнуваат прогласувањата. Една од девојките почна да снима со телефон, нели? И снима и ми вика, Летка, вика, бе не го гледам, вика, нашето знаме. Како, вика, не го гледаш? Па вика, еве, снимам, вика, има 76 земји знамења, мислам, наредени там бескрајно, мислам, не можеш да ги добруиш, не можеш да ги догледаш. И викам, екате, викам, грешка се на небесто, и викам, негде, викам, чеки, вика, да погледнам, вика, зад сцената таму негде, вика, да не е на почетокот, оти некои ни беа во домерот на Видикот, да, меѓутоа некои и не можевме да ги забележиме. Меѓутоа, кога се помислиш, но, гледам јас, вата, дискретно се вратам, нема. Викам, ајде уште еднаш, викам, сепак, сними ги, викам, убаво сега снимај, и ако, викам, стварно не забележиме и го нема нашето знаење, јас, викам, ќе напишам протестно писмо, викам. Ќе реагирам, значи, до организаторот, зашто го нема. И затоа ќе ја расположам и двете девојчиња, викам, знаете што? Ебе, викам, нема ли овие изгледа друго наше знаме, второ знаме, кој имат, викам, силното за награда. Како да сте знаеле. Тоа се испостави дека е тоа. Точно, так. Мојата констатација беше точна. А ја кажам, онака, чисто мислам, да не му обрнуваме се, да не ни скренува внимание, што нашето знаме не така, не расположението да не било наруше. Е, и тоа е она која што мислам... Испадна вистина. Да, која што ќе ми остани во трајно сеќавање со знамето. Така. Во најавата спомнав дека годинава прославувате три јубилеи. 20 години од раѓањето на хорот, женскиот хор Света Злата Мегденска, 10 години од традиционалната манифестација Божични свечености, така да, беше, Божик Слава, и вие 40 години диригентска дејност. Многу е тоа. Многу е.
ке стане збор и за тие. Некако ова година... Како ќе ги одбележите сите овие јубилеи? Да, па, трите јубилеи, значи, во самите најави, кажувам, година на јубилеј, јубилејна година, не е 2016-та. Тоа е случајно, така, сам не е по некој избор. Почнавме со Божек слава 10 години, затоа што така манифестацијата се одржува на први на 7 јануари, на самиот прв ден Божик. Така. А тоа се постанови на нашата 10 годишнина од обстојувањето, од формирањето на, на Света Злата Мегденска. Тој концерт го дадохме како, нели, како јубилеј 10 години, меѓутоа го направивме на Божик и кажав, па зошто да не биде и прв Божикин концерт, Божикин свеченост, Божик слава. Зборувавме околу тоа со господин Стефан, архиепископот на Мегденска црква, нели? Се договоривме да тој концерт биде нормално во соборниот храм и дека тој ќе биде покровител на тие свечености и дека тој ќе го даде својот благослов за почеток на една нова манифестација која што мислам со која што можам да се ми е драго и можам да се пофалам што воопшто мислам обстојува и од година на година се станува по непопуларна, мислам, него едноставно пријавуваат поголем интерес за посетеност и едноставно го сакаат тој ден, таа манифестација, тој концерт. Потоа истото тоа во проект го изразив и пред Министерството, го прифатија и значи Божик слава е производ на 10 годишнината од јубилејот на од формирањето на Света Злата Мегденска. Аналогно на тоа, 10 години Божик слава, 20 години хор Света Злата Мегденска. Оно што 40 години јас го имам тоа. Тоа е мој личен, да не кажам, јубилеј, меѓутоа е тоа е пак на некој начин тие 40 години сум работела со разни форми на хорови. И сепак сум работела за Македонија. Нека да се вратиме пред 40 години. Дали како е да стана Летка Полизова диригент? Случајно. Случајно. Денес успешен. Да, тоа беше на некој начин кон хорското пење пред се, ми уште во средно музичко училиште. Мојот професор, сега покоен Петар Сидовски, забележа дека имам тие гласовни квалитети, меѓутоа во исто време како професори по хорско диригирање, предметниот, нели како предметен час настава, забележа дека нешто има и кај мене и нешто и друго се покрај хорското пење. Прва, втора, трета година поготово, трета година веќе ми даваше некои знаци дека сака да ме внеси во нешто кое што тој исто тој го многу го сакаше и беше голем и педагог, меѓутоа и диригент. Во четврта година веќе не е отворено, меѓутоа доста често за кога имавме хорот, а хорот беше составен од сите мислам сите години од прва, втора, трета, четврта година. Значи цело училиште е овој членува во хорот на самото училиште. И ќе кажеше, јас денес не ќе можам земја пробата. Мислам, едноставно ме обврзуваше, меѓутоа на некој начин и тоа е голема почит, мислам, која што ми ја даваше уште... Така, го откриваше потенцијал за таа. Да. Тоа е, значи, почетоците на она што почнувам да го засакувам, не само хорот како
член на хор, него и она другото. Најмногу може би и членувањето во хорот Стифнаум во Битола, во кој што долги години сам членува, дури и како вработена, од која завршив средно музичко, се запишав на факултетот во Скопје, меѓутоа и работев во Кавадарци, во нижо музичко училиште. Јас продолжив на некои настапи и така натаму да пеам во тој хор. И сега, со самото вработување во Кавадарци, вработено од септември месец, октомври, ноември беше кога имавме патронат на училиштето, па кој, како едно друго, ајде сега да се... А и тоа ново формирано училиште, нели? И сега да се покажеме пред граѓанството, кој што едноставно ги имаат и децата пред родителите, ајде ќе направиме една манифестација, не манифестација, него ќе го одбележиме патронатот, со и еве да запеат децата да хорски запеат, кој што... Кој? Новата, новата вработена, новата наставничка. Значи, прво, како диригент се појавувам со тој детски хор, потоа по неколку години го превзедов мешаниот младински хор при гимназијата Јосип Устит од Кавадарци. Од текот на тие три години додека бев во Кавадарци и работев со него, хорот доживе успеси на републички две први места, во целје, на тогаш беше нели меѓународно и сојузно такмичење имаше, каде што е освоил единствената, немаше прво место, меѓутоа затоа ја освоил второто место. И Ниш беше прогласен на југословенски хорски свечености, беше прогласен за најдобар младински хор. Доведен во Скопје, 79-та година, продолжив со Кочорацин мешаниот, меѓутоа за брзо време направив и младински мешан при истото друштво. И така почнав, мислам, понатаму со каде полесно, каде потешко, значи имаше доста неса. Да. Тоа е нормално. Да. 40 години не се малку. Да, така да, после тоа го направив детскиот хор Златно Славиче, па радио детски хор, па бев 5 години асистент во радио хорот на Драган Шуплевски, како втори диригент, па потоа го направив Свети Климент Охридски мешаниот хор при Соборниот храм. Мислам дека и Света Злата Меглинска 96-та година. Така. И сега, од 96-та до сега само исклучиво со... Исклучиво со, да. Така, со овој хор. Така. Еве, следни планове на Света Злата Меглинска. Воли ми се сега. Веќе, затоа викам, понекогаш во шега со моите колеги, моите пријатели, викам, немојте да добивате оти, да не добивате награди оти, секоја една добиена награда те некако те тера напред и напред и напред, меѓутоа тоа е стварно обрзувачки, за да никогаш не се вратиш назад, него само напред, одиш сигурно напред. Така да сега се големи плановите. 2017 имам еден фестивал кој што абсолютно не сам зависен се од министерството, меѓутоа кој што не ми е остварен, а е еден меѓу добрите, најдобрите фестивали меѓународен, а 2018 е Јужна Африка. Сега веќе е поново пак по шампионатот, меѓутоа во категориите оние кои што не сум освоила шампионското место. Иначе, ова година сакам да ја завршиме и ќе ја завршиме, нели? Со, ќе ја заокружиме со големиот концерт кој го планираме во октомври месец, тогаш ни патронатот на Света Злата Меглинска, меѓутоа и да го прославиме
20-годишниот јубилеј, каде рачунам дека ќе се од, ќе одговорат позитивно и ќе прифатат сите и досегашни мои хорискини кои што сега ја имаат и светската слава, ќе бидат поканети, па мислам дека и ќе се позитивно ќе одговорат на мојата покана. Значи ќе имам покрај хорот, ќе имам и солистички точки со ари, затоа што во хорот поминаја голем број на девојки кои што се сега истакнати, дури во операта ги имам исто као солистки во нашата опера, нели, се појавуваат во солисти, не само како солисти, него и носители на главни улоги ги имаат, така да нив ќе им биде дадена предност и тие ќе настапат со своји избрани точки. Значи, оно што сакаат, а хорот си е хор стандардно, оно што треба да се, ќе го направиме да биде разна програмата за сите вкусови, значи не се определуваме само на црковната, него оно што и пред светот сме го имале сега на овие такмичења, значи ќе има црковна, световна, потоа ќе има фолклор, па ќе има може би и нешто и поп, и джез, така да одиме сега во повеќе содржинска програма и пред се морам тоа да го истакнам, не само што на овие такмичења најмногу ја застапува македонската музика и македонските композитори и овој пат сега ќе биде застапени, меѓутоа ќе имам и други композитори од светската литература. На Бргу и значи, во Бугарија ќе... А, да, да, по покана на нашата амбасада, амбасадорот Марин Јорчев, во чест на независноста на Македонија, обележувањето, ќе имаме една мала прослава, така да ние сме поканети таму и веќе ја прифатихме поканата на 7 јануари. 7 јануари за Божик, за Божик, да. Па на 7 септември одиме за Бугарија, а на 28 до 2 октомври сме во Шведска. Така да Јовица чеки не ние се спремаме. Така. А госпоѓо Полизова, ви благодарам. Иако вашата витрина е преполна со награди, признанија и медали, јас ви посакувам и понатаму ангелските гласови на вашите девојки од хорот Света Злата Мегденска да ги освоела срцата на светската публика, при тоа примирајќи ги вредностите на македонското творештво, на македонската духовна музика. Ви посакувам и вам исто многу успеси на индивидуален план и секако на професионален. Ви благодарам. Исто. Беше задоволство.